Блокот на реклами ни беа навистина доволни за да си се наместиме овде во студиото и следува еден навистина убав разговор од областа на уметноста. Овдека до мене, од моја десна страна, е господја Викторија Егорова, која што е академски сликар, доктор по психолошки науки, професор по класична ликовна уметност и основач и раководител на училиштето по класична ликовна уметност Да Винчи од Скопје. А веднаш од мојата лева страна е незината ученичка Наталија Арсовска, поточно една од ученичките, бидејќи ги имате многу во училиштето. Ни пристигнавте заедно со штафела и додека си разговараме, додека ни тече разговорот, Наталија убаво ќе слика. Јас гледам од тука што слика, малку подоцна и нашите гледачи ќе имаат можност тоа да го видат. И сега, господја Викторија, добро утро. Добро утро. Добро ни дојдовте во утринската програма. Ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Дојдени сте тука да зборуваме за нешто убаво, да зборуваме за уметноста, за ликовната уметност. Вие сте професор по ликовна уметност, меѓутоа и самата сте академски сликар по класична ликовна уметност. Ајде за почеток да ни кажете како започна вашата ликовна приказна. Пред себе сакала да кажам дека е македонски не мој мајчин јазик и меѓутоа одлично зборувате. И се потрудам да бидем разбирлива, но се извинувам ако случајно да не направам некои грешки. Мојата ликовна приказна почна од детство. Колку што себе памтам, секогаш цртаме. Во тетрадки, во записници, во бележници, секогаш има цртежи. Дали некои девојки, дали некои кони, лица, цело време. И за мене по завршување на училиште, основно не станува збор каде одам понатаму. И запишав во средна професионално ликовно училиште. Да, немаше дилема, не се двоумевте, отидовте понатак. Не. После завршив факултет, па били студии, втор циклус и така, но цел живот цртам, работам со цртање, со сликање, со ликовна уметност и не се гледам никако надвор од таа област. Што најмногу сакате да сликате? Портрети. Портрети. Работа со луѓе секогаш ми била интересна. Исто така имате магистар по психологија, образование високо одбрав според овата мојата желба и интерес. Работа со луѓе. И докторски студии завршив и одбранив докторски труд. Направив едно истражување, многу интересно покажа резултатите, како се вклучуваат студенти, идни професионалци, уметници со најблиското социјално обкружение. Тоест колку е влијае на понатаму на професијата, на избор на професија. Блиско социјално обкружение тоа е родители, баби, дедовци, најблиски другари, пријатели и но тоа може да биде посебен разговор, затоа што многу имам интересна информација, можам долго зборувам за тоа. Так. Моментално нашите гледачи може да видат тоа што во моментов вашата ученичка Наталија слика, а тоа е зајаче, сега веќе може да се види. Навистина многу брзо, за само што почнавме со разговорот, јас си мислев дека ќе ни треба 20 на минути, меѓутоа веќе се гледа дека тоа е зајаче. Наталија, може малку да вклучиме и вашата ученичка во разговорот. Од каде кај тебе љубовта кон сликањето? Ти си сега 9 оделение ќе бидеш во основното училиште Песталоци, во центар. Од кога се занимаваш со ликовна уметност? Навистина, ова изгледа многу убаво. Можеш да си продолжиш да си сликаш и да зборуваме, за да на крај излезе навистина убаво зајаче. Благодарам. Јас од многу млада возраст имам почнато да цртам и имам многу гледано анимирани цртање кои што многу ми имаат инспирирано да цртам исто така девојки. Ликови, така? Да. Исто како вашата професорка. Дали можеби имаш учествувано на некои ликовни надпревари во твоето училиште или можеби со училиштето Да Винчи? Па од училиште не баш, ама имаме одено во музеи, например во Холокаустот бевме. Музеот за Холокаустот. Тоа одите со училиштето, така? Да. Со Песталоци или со ликовно? Со Песталоци. Со Пестака? Да, каде што требаше да цртаме за случај во времето на Холокаустот овде во Македонија. Дали често си сликаш по дома? И што најчесто сакаш да сликаш? Животни. Да црташ?
животни и уште девојките ги цртам дома. Некоја изложба се планира можеби во иднина? Па не се уште. Уште не. Добро, да, од кога ќе собереш повеќе нели дела кои што ќе може да се со кои што ќе може да се представиш на некоја изложба, зошто да не? Нели? Да. Сепак си млада. Дали понатаму планираш да проложиш со ликовна уметност? Да. Можеби да се запишеш во средно ликовно училиште и понатаму на академија? Да, планирам да не се откажам од цртањето. Одлично. Викторија, да се вратиме сега на вашата работа. Во вашето училиште имате многу ученици, навистина талентирани луѓе кои што се запишуваат кај вас и навистина постигнуваат големи резултати. Покрај Наталија, колку ученици имате и од која до која возраст може да се пријават кај вас сите оние заинтересирани кои што сакаат да сликаат убаво? Ова е класична. Која е разликата меѓу класична уметност? Може сега ред на поред. Полека. Да, најголем број на ученици беше кај нас 55 едновремена, истовремена. Само што се менуваат бројки плюс минус 10, затоа што јасно, тоест не секогаш почнуваат да се запишат од почеток на учебната година, некои откажуваат по различни причини, најчесто патуват или одат родители во странство. И затоа деца се прекинуваат. Возраст од прво одделение примам. Така, значи од 6 години? Да, од 6 години деца мора да знаат што е училиште, што е класот, како однесување во класот, тоест имаме своите правила. Да, не е толку можеби строго и озбилно како во основно училиште, но и ние сме училиште, тоест мора да имаме некаков ред и распоред, да не сметаме на другите колеги, на другите ученици. Тоест, почнуваме од 6 години и, како јас речем, до 99. Так. Сите добри дојдени. Така, сите се добродојдени. Кои техники се изучуваат во вашето училиште? Апсолутно сите техники што постојат во светот на ликовна уметност. Класични, тоа е маслено сликарство, сега модерно акрилно, акварелни техники, пастелни техники, сите графички техники. За жал, тука се уште во моментов немаме печатен станок што можеме да работиме со големите графички дела, но тоа има работа за воиднина. Тоест планираме. Колку сте горди на вашите ученици? Какви успеси постигнуваат од кога ќе се запишат кај вас? Многу сум горда и неочекувана и за мене дека имат многу успеси и уште поголем потенцијал кој може да се раскриет. И во септември ние имаме 3 години од постојно од основање како почнавме работа во Скопје и планираме да направиме една голема изложба. Тоест тоа ќе биде како покаже резултатите за овие 3 години од сите наши ученици што поминавме преку овото време. Дали тие што редовно и сега, дали тоа што беше и сега не се дојдени, но собирам максимално да се потрудам, собирам сите интересни дела и ќе биде нешто грандиозно. Сега во моментов имаме околу 1000 дела. И тоест мора да направим строга селекција. Так. Секој ученик преку целата учебна година работи околу сега што да ве кажам, 35-40 работи, тоест озбилни дела, затоа што не секој час можеме да работиме тоа, некој дел, например, портрет или пейзаж или мртва природа, тоа е работат ученици во жива, тие мртви природи наместени, поставени во просториите. Еве токму како сега вашата ученичка, значи гледа, не е во живо, зајчето не е во живо, не можеме да донесеме го. Меѓутоа, ама навистина изгледа како живо. Многу е убаво насликано. Викторија, што е потребно покрај талентот? Труд. Така, колку е потребно талент, колку е потребно дневно сликање, желба, љубов кон уметноста? 95% труд, работа, а 5% талент. Талент, навистина. Да, навистина. Тоест, само преку секојдневна работа, преку желба, сакаш нешто да се научиш, сакаш да нешто потрудиш,
Тоа не зависи дали се занимаваш со ликовна уметност, дали со спорт, дали со Така е. изучување на јазици, секогаш тоа треба пракса и работа. Како рече мојот професор од академија, нема ниту еден ден поминато без линија. Тоест не важно што, но нешто да работиш. Вие ве гледам со каква љубов говорите за уметноста. Навистина сте влюбеник во уметноста. Колку дневно време посветувате на сликањето, на творењето дела и колку вие лично имате свои дела и дали можеби имате самостојни изложби? Ви кажавте дека во Македонија немате, до сега не, меѓутоа во иднина ќе направите една изложба, меѓутоа во странство да, така. Да, порано кога пред да дојдем во Македонија сум скоро 12 години, да. И одлично зборувате македонски. Ве благодарам. Предходно имав повеќе време за да можем работам за себе, за некои творички работи дела. После се појави еден син, после роди вториот и сега многу зафатена и со училиште и со деца. И навистина за жал нема толку време за работа за своите. А многу имам идеи, во бележник имам цел список. Идеи, што може, како запиш, тоест и буквално димензии, со скице, со само земи четка и работај. Но се надевам преку летното време, сега одиме на распуст, имаме летни денови убави, ќе се потрудам да направим нешто по својата желба и зошто не, можеби на есента во септември и заеднички покрај ова изложба на училиштето и ваша изложба, зошто да не? Така, нашите гледачи еве гледаат и дел од вашата од атмосферата во вашето училиште. Претходно додека разговаравме одеа и сликите, тоа се дела од вашите ученици, навистина преубави дела. Тоа можеме да видиме и во живо од Наталија. Сакам да ве прашам колку време е потребно да се стекне еден ученик со основните знаења во уметноста. Колку време да посетува, да кажам, вашето училиште, дали една година, дали со една година е доволно веќе да се осамостоли како еве самостоен ликовен уметник или како сликар? Да, пред себе сакала да кажем дека ние сме не ветуваме дека вие можете да направите ремек дела за 3 часа. Така. Ние работиме според класично, академско, буквално универзитетско образование, тоест чекор по чекор. Од основите, на основите, од темелот и после надградуваме знаења, вештини. Но, што да ве кажам, јас например имам 5 години основно ликовно училиште, после 5 години основно средно училиште и 6 години академија. И тоа 16 години, така. Тоа е само образование. Така. И сега до сега се појавуваат нон-стоп новите материјали, новите техники. И што да ве кажем, нема крај на учење. Нема, не можеш. навистина, така е. Навистина не можеш да стигнеш врв. До едно ниво и да кажеш тоа е тоа, јас го постигнав врвот во мојата Знам професија. сега се. Така. Не може да биде така. Тоест, и секое време како уметник и не само јас, сите така, работат еден правец. После нешто се интересираат, одат по другата. Јас например сега многу ми е интересно илустрација се занимавам, тоест илустрирање книги за деца. Имам неколку интересни проекти, еден во процес на реализирање во Македонија, другото исто така планираме изложба на есента во Хрватска, тоест јас влегувам во едни од 5 уметници што представуваат македонската детска илустрација, државата, земја во странство. Така. И што да ве кажам, Тоа беше и моето следно прашање, значи вашите идни планови од септември. Кажавте дека планирате да организирате изложба на сите ваши ученици кои што поминале низ вашите клупи на училиштето за ликовна уметност Да Винчи. Вие самостојна изложба и кажавте дека се занимавате со детска илустрација и ќе ја представувате Македонија во Хрватска, така? Да. Летниот период, покрај тоа што рековте одите на заслужен летен одмор, сепак ве фативме, го искористивме моментот да ни гостувате пред да одите на одмор. Вие покрај тоа што организирате, да кажам, настава, сепак вашите студенти ги носите во музеите.
така, до сега сте биле во музеите во Скопје, така? Да. Имате и воншколски, да кажам, активности, така? Се трудам да пробаме да носиме ученици, но тешко да соберам родители, тоа е така организацијски моменти, но мора да излеземе надвор и во планот наш идна можеби година направиме пленер, тоест работа на отворено, да гледат, цртат, сликат пейзажи во живо, дали во паркот, дали можеби на матка одиме, но секако тука во близина. Имаме многу планови и не само со сликање се занимаваме, а многу имам планот да отвориме и вајарски оддел. И нашата желба имаме и керамика. Тоа е многу интересно и тоест дават многу интересни идеи, инспирации. И јас би сакала со тоа да се занимавам, но имаме простор каде може да се движиме. Со вас, навистина, меѓутоа, еве, од режија ми јавува дека нашето време предвидено за овој разговор веќе избинува. Навистина има многу теми, а тоа значи дека ќе биде причина плюс да не бидете повторни гости. Здравје Боже од наесен. Ви благодарам што ова утро бевте заедно со нас. Наталија, благодарам до тебе за тоа што и ти беше наша гостинка, ученичка кај професорката Викторија. Убаво зајаче, еве нашите гледачи може да го видат ликот. Ќе те оставиме да се сликаш и понатаму, бидејќи не е готово, има уште некои финеси, нели? Благодарам уште еднаш, ти посакувам многу успех понатаму во твојот живот и се надевам ќе имаме наредна прилика да се видиме повторно. Ви благодарам. Ви благодарам.